При ниска избирателна активност българите в Република Северна Македония гласуваха за Румен Радев с 205 гласа, а за професор Анастас Герджиков гласовете си дадоха 123 души. Припомняме, че на предишните избори в Северна Македония спечели ГЕРБ. Ще се променят ли отношенията между София и Скопие след преизбирането на Румен Радев и какви са очакванията в Северна Македония, ще ни каже сега журналиста Йовица Пълновски, който включваме на живо от Скопие. Добро утро! Добро утро, колеги! Как премина изборния ден, Йовица? Изборният. В Македония по традиция, да, може би изборният ден поминува традиционално, без големи гужви или редици на избирачките места. Се гласа по неколку места, централно е во амбасадата на Бугарија в Скопје, но исто така имаме по конзулатот по Битола, по Штип, по Петес, по Ок и уште неколку други по-големи градови низ Македонија, така што вчерашните помина пирно и без проблеми и текуто гласање. Йовица, един от първите хора, който поздрави тази нощ нашият президент Румен Радев е Зоран Заев. Какви са очакванията в Скопие по отношение на връзката с София? Ще се променят ли по някакъв начин отношенията между двете страни? Какви са очакванията там? Да, премиерот Зоран Заев веќе информираше дека меѓу првите се слушнал телефонски со старо-новиот претседател на Бугарија Румен Радев. Во неговата честитка вика се согласивме дека со Бугарија и Северна Македонија ќе продолжиме низ диалог да го решаваме проблемот, а исто така и меѓусебно разбирање да се најде заеднички, да се најдат заеднички двете држави на патот кон Европската Унија. Од една страна оптимизам, но тоа се слушне синоќешната изјава на старо-новиот претседател на Бугарија Румен Радев, малку и песимистичка истата. Тој вели дека нема Бугарија, не треба да отстапи од тие позиции, посебно кога станува збор за бугарскиот народ и националните позиции, како залогот, односно бугарскиот идентитет во преговорите со конкретно нашата држава. ГЕРБ спечелиха изборите в Македония на последните избори. Зоран Заев беше така първо на последното си посещение. Първо отиде да види Бойко Борисов. Смяташ ли, че тези отношения вече са различни? Зоран Заев, ГЕРБ. Да, резултатите се тие кои што ги имаме во Македонија по изборниот ден за гласањето во Бугарија. И Македонија се наоѓа во моментов во една политичка криза со оглед на тоа што во текот на утрешниот ден веќе премиерот Зоран Заев и лидер на СДСМ поднесува оставка од функцијата. Во текот на утрешниот ден таа треба да биде потврдена, па потоа следува реизбор во следните 15 дена на нов лидер на Социјалдемократскиот сојуз. Следува избор на нов мандатар, пошто ќе следува и реконструкција на самата влада, така што на премиерот актуелен Зоран Заев му остануваат уште неколку часа на премиерското столче официјално, доколку зборуваме, но се чини дека односите со Бугарија и понатаму ќе продолжат, бидејќи ние знаете дека имаме и специјален пратеник во Бугарија, тоа е господинот Владо Пучковски, за кој што пак по текот на вчерашниот ден се јавија и дополнителни барања истиот да биде повлечен од Бугарија и да биде испатен нов човек кој што ќе ги води тие, ако може да речеме предвори со официјална Софија. Така што моменталните позиции и не се јасни како би продолжиле понатаму помеѓу односите меѓу двете земји со оглед на тоа што по локалните избори премиерот Заев поднесе оставка, во текот на утрешниот ден истата ќе биде реализирана, но се чини дека ќе се чека сепак 14 декември, денот кој последниот самит се одржува на Европската Унија, а кој што пак во Македонија се гледа со за оптимизам дека тоа ќе стартуваат преговорите со Европската Унија и тука би го само на барање кое што беше испратено како пресмени од Комитетот за надворешни работи на Представничкиот дом на САД, кој што пак испратија писмо до амбасадорот на Бугарија во САД, при бара да започнат рапните преговори, а Бугарија да се повлече од тој од тоа нито кое што даде кон Северна Македонија. Йовица, какви са очакванията в Северна Македонија, кога най-рано могат отново да започнат преговорите с България по отношение на еврочленството на Северна Македонија и сега с преизбирането на Румен Радев за президент?
Новите преговори со Бугарија започнале доколку 14 декември не се реализира, би продолжиле веднаш после таа дата. Со оглед на тоа што до тогаш Македонија вели дека се наоѓа во некој статус кво со Скопје, во кој што ние немаме премиер, нема да имаме лидер на најголемата ВДА-чка партија во Кинтов, со оглед на тоа што се наоѓаме во една реформа која што стартува веќе од утре. Ле се потврдува ставката на премиерот Зоран Заев на СДСМ, по тоа 15 дена тече рок од избор на нов лидер на Социјалдемократскиот сојуз, а со тоа и нов мандатар, кој што треба со нова влада, нов кабинет, па се до тоа да го предложи до собранието, собранието да изгласа и по тоа да стапува на сила таа нова влада, која што би ги продолжила или би зазела евентуално нови позиции, би отстапила од нешто, и пак нешто нови барања од Бугарија, сепак со тоа дека било по 15 декември. Многу благодарим, Јовица Памуновски, ТВ 21 од Македонија, Скопје, за избирателната активност и за нагласите в Македонија след резултата.